Концертна промоција на албумот Од колено на колено на нашиот денешен гостин Александар Јовески, познат инструменталист и човек кој што никогаш не запира со нови идеи, со нови проекти и со музика која секогаш не облагородува и не прави посрекни, порадосни. Добро утро, Александар. Добро утро, ви благодарам на прекрасната најава. Се чувствувам прекрасно секогаш во вашата телевизија. Драго ми е. Јас исто така, особено откако вчера ми го прати новиот спот, кој што промотивно денеска ќе го видат нашите гледачи. Спот кој на вистина ги поместува границите и така ти прави една убаво чувство, награда за сите сетила, уживање за сите сетила, не само аудио делот, туку морам да признаам и визуелниот дел. Честитки за целиот тим кој го сработи, ева, кајде да ги представиме останатите. Ви благодарам. Спојот, како што кажавте, одличен, значи на музиката ни видеото, се заедно се вклопи. Спотот го изработи режисерот и монтажерот и се вкупно за целото видео е заложен Данијел Јовески, еден прекрасен уметник кој многу се разбира во видео, кој многу се разбира во музика, прекрасен човек. Се пронајдовме во целиот проект и ќе имаат можност нели гледачите да видат што сработивме периодов. Но не сега, веднаш уште малку збор два сакам да кажам за ова нешто кое ти го работеше долго време. Албумот веќе го има во продажба од пред некој месец, но концертно во Скопје, во главниот град, ќе можат да ги преслушаат композициите на 19-ти овој месец во 20 часот во малата сала во Македонската филхармонија. Кажи ни, што се е сместено на овој албум? Така, овој албум беше моја желба уште од многу одамна како самостен уметник да издадам еден албум што е поврзан со традиција, со македонската музичка култура. На албумот има авторска музика на која базата е македонскиот фолклор, многу е внимавано како е творена. Меѓутоа има и обработка на македонски песни во малку помодерна смисла, бидејќи живееме во ново време и самиот наслов Од колено на колено нели ни укажува дека како звучеле песните порано, како звучат сега и ете сакам да оставам свој музички белек израз кој се надевам дека идните генерации исто ќе го чувствуваат како Од колено на колено дека ние сме оставиле некоја традиција во времето во кое живееме. Така да, на албумот има 10 композиции. 5 се авторски, 5 се обработки на народни песни. И многу убави и еминентни музичари гостуваат на самиот албум, кои исто оставија свој музички израз во него. Би ги кажал Горан Гешовски на бас гитара, Ратко Дутовски на перкуси, Илија Филиповски беше заложен за виолина и гудачите, гитаристот Петар Ренджов, Канон Филип Михайловски и прекрасните вокали Габриела Новевска, Елена Андоновска, Мартина Максимовска и Елена Васова, која ќе имаме можност да ја слушнеме во спотот како изведува композицијата Александров танц. Да, прекрасно. Верувам дека набрзо ќе имаат гледачите можност да уживаат во ова парче музика. Кај тебе приказната Од колено на колено не е случајна. Ти си благословен да бидеш син на Бранко Јовески, човек кој што долги години, би рекла, целиот свој работен век го посвети на македонскиот фолклор. Така е, така е. Друштвото Цветан Димов, така не. Така е. Тој е кореограф и уметнички раководител на Младинско културно-уметничко друштво Цветан Димов од Скопје. И јас таму првпат имам соочено со македонската музика, со македонското оро и уште од најмали години се заљубувам во истото и од таа возраст до седен до ден денес ја терам традицијата и Од колено на колено преку мојот татко ќе си ја продолжим. Аманетот да продолжи. Верувам дека сите оние кои што ја знаат вредноста на нашиот фолклор, кои што знаат што значи да си благословен на ова парче земја, да го препознаеш како вистинска, како трајна вредност и да го пренесуваш од генерација на генерација, ќе бидат почестени денеска со уште една убава музичка нумера од овој албум. Александар, картите се веќе во продажба од денеска, од ова утро? Од ова утро, преку продажата мрежа на Купи карти за се. Па кој сака да слушне убава квалитетна музика, еве користа можноста, ги канам на 19 септември во Македонска филхармонија
во мала сала, да дојдеме и заедно да уживаме и да си ја чуваме македонската музичка традиција и култура. Така, сигурна сум дека тоа ќе биде настан за паметење, една прекрасна музика изведена од еминентни мајстори, врвни инструменталисти и вокалисти. Значи, не заборавајте, ние ќе ве подсетиме ден-два порано, секогаш го правиме тоа и ќе ве подсетиме каков музички настан не смеете да пропуштите во главниот град. Многу среќа во секој следен чекор кој што ќе го работиш, а знам дека не се откажуваш и повторно ќе се втурнеш во некој нов музички проект после овој од колено на колено. А сега е вистинско време премиерно да го погледнеме најновото видео, видеото кое мене вчера ме воодушеви, верувам дека и сите вас, почитувачи на убавата македонска музика, ќе ве воодушеви. Воедно и ти благодарам за утринското гостување. Ви благодарам на поканата и ве канам и вас да дојдете на концертот и да се уживаме заедно. Со огромно задоволство, одиме со малку музика.